Внедела на градскиот стадион во Штип силите ќе ги одмерат Брегалница и лидерот Струго Тримљум во мечот од 30-тото коло тоа фудбалската елита на Македонија. Штипските сини само еднаш успеале да слават над Струга во 6 меѓусебни дуели, од кои 2 завршиле без победник, а 3 со триумф за Стружени. Традицијата и формата е на страната на Струга, која во градот Ботисарот нема право на грешка, со цел да не е закомплицира работата на патот кон историска титула во првата македонска фудбалска лига. Во првото соочување на овие две екипи, Брегалница во Штип со 1-0 беше подобро од Струга, во меч одигран на 2 октомври 2021 година, додека пак на последното соочување во рамки на Купот на Македонија, Струга со 2-0 ја доби Брегалница. Традицијата вели дека нема да има многу погодоци во Штип, 1 до 2 погодоци е најреален исход, бидејќи во сите досегашни надпревари немало повеќе од 2 погодоци. Освен во мечот одигран на 30 октомври минатата година, кога Струга и Брегалница ги потелија бодовите играќи 2-2. Брегалница сака триумф со цел да ги заборави двата порази од Шкенди и Шкупи, а со тој да се врати на побоничките патеки. Домашниот терен, верната фаланга и големата поддршка од штипската публика ќе биде голема предност за Брегалница, во однос на Струга, која ќе се подпира на формата и традицијата. Главен судија ќе биде Александар Груевски од Кичево, а мечот ќе стартува во 16 часот.